Počujem gosti, počujem kolegi. Dame i gospoda, počujem predstavnici na medijumite. Dozvolite mi na početok od imeta na Univerzitetu od Гоце Делчев Щип, od ime na vrhotelite na Pravniot fakultet i od moje lično ime kako koordinator na projektot, model sudnica na 21. vek, да ви поздравам. Почитувани, добре дойдовте на свеченоста по повод пуштањето и отворањето на мода судницата на Правниот факултет Щип. Дозволете ми да ги поздравам проректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор Блажо Боев, председателот на Судскиот совет Александра Судија Александра Зафировска, да ги поздравам неговата екселенција Пол Волец, амбасадорот на Соединените Американски држави во Република Македонија, неговата екселенција господин Алт Бред, амбасадорот на ОПСЕ, да ја поздравам заменик министерот за правда, господја Билина Бошковска-Бришковска, како и да ја поздравам сите кои што сте денес присутни овде. На почетокот на годината ректорската управа на чело со ректорот и проректорот кажа да, ја прифати идејата за нов модерен и современ образовен систем и она што беше идејно решение, благодарение на нашите пријатели кои што денеска се присутни овде, идејата стана реалност. УСАИД, Агенцијата на САД за меѓународен развој, Бирото за меѓународна борба против наркотици и спроведување на законите при State Department-от на САД и мисијата на ОПСЕ во Скопје, ги препознаа предизвиците, го почитуваа духот на напредокот, на идејността и креативноста, го препознаа стилот на новото време, ја препознаа критичната маса за нови вредности и идеи во образовниот и судскиот систем. Почитувани, затоа денес имаме IT опрема и информатички решенија кои го сочинуваат мозаикот на денешната мода судница. Денес говориме за културата на стилската судница. Денес Правниот факултет, образованието и македонското судство ја добива најсовремената судница во Република Македонија. Ни не само во Македонија и во регионот. Образовен кабинет, а овој репрезентативен модел, образовниот систем и македонското судство го прави лидер во делот на мултимедијалноста и специјалноста на инсталираните софтверски решенија. Тргнувајќи токму од новиот концепт на Законот за кривична постапка кој што е дизајниран на нови основи, во кои нормативните решенија нудат ефикасност и ажурност на судскиот систем, а еден дел од решенијата барат и примена на посебна современа технолошка опрема која ќе одговори на потребите на Законот за кривична постапка, се постави предизвикот како и во кој обем и форма во Република Македонија да се постават границите на еден модел судница кој што ќе ги интегрира сите најсовремени IT решенија. Поради тоа, имајќи ги во предвид ваквите предизвици, а следејќи ги истовремено технолошките решенија со кои што располагаат напредните правни системи, во текот на месец февруари 2014 година започна да се развива идејата за така наречената мода судница во Република Македонија. Настанот има за цел денеска да ја промовира мода судницата, која е опремена со најсовремена опрема за тонско и видео снимање на судски постапки, за систем за видеоконференцијска врска
и одржување на предавање на далечина и систем за заштита на сведоци. Судницата е единствена од ваков карактер и е наменета за реализација на практични вежби на студентите на правниот факултет преку симулација и предавање на судења за судења, за обука на судиите и јавните обвинители од страна на Академијата за обука на суди и јавни обвинители во Република Македонија, како и за одржување на реални судења на основниот и апелациониот суд во Штип. Со ова, почитувани, македонското судство и правното образование добива многу што од гледна точка на практиката, но и теоријата дополнително мотивира за внесување на нови содржини во едукативно правната и судската сфера. Нека ни е честито. Почитувани, денес е задоволство и привилегија да се говори пред вас. Констатацијата за вашето присуство и внимание ќе ми дозволи се разбира да ја парафразирам одредбата од член 374, став 1, 2 и 7 од Законот за кривична постапка. Ви известувам дека денешната свеченост се снима визуелно-тонски и снимката представува визуелно-тонски запис од одржаната свеченост и по одржувањето на свеченоста имате право да добиете копија од визуелно-тонската снимка веднаш, односно во рок од 24 часа. Почитувани присутни, дозволете ми на почетокот да го поканам проректорот, професор доктор Блажо Боев, да ви се обрати и да ви поздрави. Проректоре, поведете. Почитувани присутни, почитувани екселенции, почитуван амбасадор на Судените Американски држави во Република Македонија, почитуван амбасадор на ОПСЕ во Република Македонија, почитувани представници на судската власт во Република Македонија, почитуван заместник министер за правда во Република Македонија, Република Македонија, почитуван пратеник во Собранијата на Република Македонија, почитувани проректори, почитувани декани. Во името на ректорот на Универзитетот професорот Митрев би сакал да кажам неколку реченици по повод отварањето на оваа судница во рамките и во скопот на Универзитетот за Дозволче во Штип. Што и да кажам, ќе биде многу да се објаснува, ќе кажам само една реченица, ова е одраз на нашата неподелена верба во правниот систем и правото во Република Македонија и владењето на правото. Иако во многу случаеви правото и правото се различни категории, меѓутоа ние имаме неподелена мислење и неподелена верба во тоа дека ова ќе биде наш придонес во владењето на правото во Република Македонија, од друга страна наш придонес во развој на правните науки на Универзитетот во Дозволче во Штип. Само да ви споменам дека се наоѓате во ректоратот на универзитетот, поранешната зграда на универзитетот, не случајно го дадовме овој простор. Ова е поранешниот уред на ректорот на универзитетот. Значи, не случајно го дадовме најдобриот простор на универзитетот за изградба на една ваква модерна судница. Јас се надевам дека направивме права работа. Ова што господарот на него спомна, за овој проект разговаравме 5-6 месеци. Ние не размислувавме за ова, а ви една секунда рекохме да, ние тоа ќе го држиме максимално, се што барат од нас ќе направиме, направите она што треба за правните факултети за судство во Република Македонија. Во таа насока би сакал само уште еднаш да ве поздравам, да ви посакам успех во работата на оваа судница и во името на ректорот на Универзитетот Крушен да ви кажам добро дојдовте на Универзитетот за Дозволче во Штип. Благодарам. На професионализмот и стручноста секогаш има потреба да се верува. Затоа е потребна вистинска желба, а за останатото секогаш се само и јас. За добрата идеја секогаш има и успех. Во тој успех верува и нашите пријатели од УСАИД, Агенцијата на САД за меѓународен развој, Бирото за меѓународна борба против наркотици, спроведување на законите при State Department на САД, се разбира заедно со неговата екселенција амбасадор. Процесот го почнавме, целта ја остваривме, и во ваше и во мое име затоа ви благодариме. Ја користам оваа прилика да им се заблагодарам и оние кои што исклучително логистички ја поддржаа оваа активност, посебно од оваа агенција. Антуанета ќе ги спомна само с име. Антуанета, Филип, Нена, Марк, Пенка, Иван и сите останати во проектот на УСЕД, навистина ви благодариме. Почитувани, дозволете ми да го поканам неговата екселенција, господин Пол Болец, амбасадор на Соединените Американски држави во Република Македонија, да ви се обрати. Поведете. Thank you very much. Сражнане. Добре ден на сите. It is a real pleasure for me to be here today at Goethe Adelchev University Law School for this very important occasion, the opening of this beautiful multi-purpose legal facility. I think when you look around,
it definitely is a beautiful facility. And I'm very pleased to be here because the United States government, through contributions from the Bureau of International Narcotics and Law Enforcement, or INL as we call it, and of course from USAID, has been supporting the creation of this modern state-of-the-art courtroom and moot court and every other kind of facility you can think of. I think it will be here in Steep, and we're very pleased to be a part of this. In this court, law students and judges and prosecutors and attorneys will develop and practice and use trial skills to ensure that justice prevails for every Macedonian who walks into this room. We also can look back, since we're now approaching this month, the one-year anniversary of the start of the new Adversarial Criminal Procedure Code here in Macedonia, or CPC. I know that CPC implementation is progressing, and it's progressing steadily, but we all know this is a big change coming with CPC, so there's still work to be done, particularly related to mastering trial skills. Also, audio-video recording equipment like we have here in this room must be installed in all the criminal courts in Macedonia to accurately record a witness examination and to preserve the integrity of trial testimony, and that will be a considerable amount of additional work still. And because the adversarial system relies in large part on witness testimony for its evidence, the justice system here in Macedonia will be hampered until we get this trial recording equipment fully present in all the criminal courts. And we hope that will take place quickly, and we hope to be able to be of assistance in that process. Justice authorities should be very proud of the CPC implementation that has already taken place here in Macedonia. The new CPC, we all know, radically alters the roles of all the judicial actors, and it will take time to master fully for everybody. Мисијата на ОПСЕ во Скопје секогаш ги препознава вистинските вредности. Во вака форма, со ист проектен тим, но со друга содржина пред 8 години, 1 месец и 12 дена, односно на 22 октомври 2006 година, го подржа изворедното за тогаш софтверско решение за автоматска распределба на предметите како дел од АКМИ системот, како недобриот производ за судството. Денес го прифатија новиот предизвик за потребата од набавка на компјутерска опрема од најновата генерација и технолошки решенија за имплементација на Закона за кривична постапка. Почувани го поканувам неговата екселенција господин Ралф Бред, амбасадор на мисијата на ОПСЕ да ви се обрати. Повярвайте. Allow me to explain why so many of us chose to celebrate this new premises. The way we see it, this initiative is the embodiment of the enthusiastic engagement of the national professionals and their vision to reach beyond their regular job description and take active, meaningful steps to identify priorities concretely and to seek ways to implement their vision. In turn, seeks to provide the future members of the legal profession with tools essential to understanding and practicing novelties brought by the adversarial criminal justice. As most of you are aware, the almost 3 years of vacatio legis until the new law on criminal procedure entered into force 1 year and 2 days ago was used to prepare the national legal practitioners to implement such changes. The OEC mission to Skopje supported a broad range of activities with different national stakeholders in those 3 years. Many of these activities were co-sponsored with the US Embassy and other international donors. As a result of these joint efforts of ours and our partners, the Academy for Judges and Prosecutors and the US Embassy, all judges in the country received basic training in the new law. Most of them also underwent an advanced training. A sizable number of lawyers were trained through these modules, as were law enforcement officials. Access to continuing legal education to legal professionals in STIP appellate court region should ease a little, thanks to having a center of this purpose and quality nearby. We understand and are also pleased to hear that the appellate court in STIP will also be able to utilize the center. We look forward to hearing your impressions and feedback on how much it improved the quality of process, including an effective direct and cross-examination, among others.
Finally, I wish you all the best in the implementation of and pursuing the academic and procedural use of this facility. So je model sudnica obrazovni od sistemu makedonskog sudstva go pravi da bide lider v delot na multimedijalnosti i specijalnosti na instalirujete softverske rješenje, so što ste podignuva nivoto na garancije v obezvedovanjeto i zaštitata na čovjekovite slobode i prava. С ова судница Република Македонија покажува дека технолошките решенија не се исцрпени, туку тие представуваат предизвик и за останатите апелациони подрачија, кои што се на ваква судница треба да ги задоволат потребите на сите судови поединечно во Република Македонија. Во тоа име ја поканувам председател на судскиот совет Александр Суди Александра Зафировска да ви се обрати и да ви поздрави. Поведете председател. Имам чест да се обратам по повод отварањето на оваа современа судница. Мора да кажам дека некаде во месец март оваа година, тука во Штип, се договоривме да отвориме модерна, да создадеме модерна судница по сите меѓународни стандарди, која ќе биде во интерес на образовниот систем во на ова подрачје и за правосудството во Република Македонија. Значи, се договоривме, имавме желба, а имавме поддршка и од усет проектот да се вложат средства, да се направи ова судница и денес сме тука. Мора да кажам дека во интерес на судскиот совет и на судството на Република Македонија е градење на модерно и квалитетно судство. И за нас е од значење пробовирање на кадар во образовниот систем идни дипломирани правници кои ќе можат да бидат искористени како квалитетни идни суди и обвинители. Самата судница со сите своји можности кои ги дава и која може да кажеме дека е лидер во целиот регион по она што може да се користи и како за оделот на аудио видеото видео снимањата, сметам дека возможивме да пред се правниците имаат можност на својот процес на едукација да практицираат судење, да симулираат судења, да имаат можност да комуницираат на далечина и да да речеме да се едуцираат како идни професионалци. Ќе ми дозволите, почитувани, да се заблагодарам на тимот кој даде се од себе денеска се тоа изгледа вака, односно огромниот ангажман и почета кон сите мои колеги од правниот факултет, односно деканот и сите работени искрено благодарам. Го поканувам, се разбира последната привилегија има деканот на правниот факултет професорот Јован Ананиев. Декане, поведете. Сакал да изразам голема благодарност до координаторот на овој проект, тоа е професорот Лазар Нанев. Голема благодарност до колешката Олга Кошеволиска за целокупниот ангажман кој го има во однос на спроведувањето на овој проект. И оно што сакам да го кажам дека денес сушност сме сведоци, односно отвараме една просторија која представува символ, односно мост помеѓу академската заедница и правосудниот систем во Република Македонија, бидејќи освен што може овде да симулираме судења, можеме овде да реализираме судења. Исто така, ова е прекрасна можност сегашните суди и јавни обвинители да поминат обука, спроведена од Академијата за суди и јавни обвинители, исто така идните суди и јавни обвинители. Но оно што сакам да го напоменам во однос на од наша перспектива, од перспектива на академската заедница, ова судница всушност овозможува доближување на нашиот образовен систем до она што представува пракса, односно судницата е конфигурирана
за потребите на предметите по казненото право. Значи имаме неколку предмети во оваа област. Пред се е казненото процесно право, понатаму предмети кои се однесуваат, нели, се врзани за пенологија, криминалистика, предмети кои исто така имаме посебен предмет казнено право применета програма. Оваа судница исто така може да биде во корист и за предметите во областта на граѓанското право. Денеска е Меѓународниот ден на лицата со инвалидитет. Ја имам можноста да кажам дека оваа судница, освен што придонесува кон зајакнување на темелите на владењето на правото, ќе придонесе и кон зајакнување на темелите на човековите права, бидејќи техниката со која располага оваа судница ќе овозможи да суди од Европскиот суд за човекови права, има своје обратење до нашите студенти. Исто така, оваа техника овозможува обраќање на наши колеги, еминентни професори од Европа и од Соединетите американски држави, обраќање до нашите студенти. Исто така би сакал да ги повикам представниците на меѓународната заедница, понатаму представниците на националните власти во Република Македонија, да ја продолжат соработката и да не подржат во идните активности на оваа судница, односно во подготовката на студии на случаи, понатаму во подготовката на силабуси кои што ќе треба да придонесат оваа судница да заживе. Всушност, денеска означуваме еден старт за наша идна соработка. Благодарам. Преку развивање меѓусебна соработка, Универзитетот Гоце Делчев Штип, Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип и Судскиот совет на Република Македонија ќе подпишат меморандум за соработка. Соработката меѓу подписниците на меморандумот ќе се остварува во рамките на нивните надлежности и тоа во одржување на стручни предавања на студентите од страна на суди и јавни обвинители од Република Македонија, во ангажирање на меѓународни предавачи и експерти за потребите на студентите, судиите и јавните обвинители, овозможување на учество при студиски посети и конференции во земјата и во странство, одржување на континуирана обука на судиите и јавните обвинители во судницата од страна на Академијата за обука на судии и јавни обвинители, одржување на реални судења на судовите од апелационното подрачје Штип, организирање на семинари, работилници, конференции со користење на информатичката опрема во судницата. Во тоа име ги поканувам подписниците, проректорот на Универзитетот Гоце Делчев, председателот на Судскиот совет судија Александра Зафирова и деканот на Правниот факултет професор Јован Ананиев да свечено го подпишат меморандумот. Не е важно. Ајде. Ајде.